Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски во рамки на посетата на САД оствари средба со конгресменот од Њу Џерси Бил Пасквел, на која се дискутирало за повеќе теми и сфери кои се од значење за Република Македонија, афирмирајќи ги интересите поврзани со интеграциите во НАТО, зајакнување на македонско-американските односи и потенцијалите за нивно интензивирање. Груевски по средбата со Пасквел изјавил дека се разговарало за повеќе аспекти поврзани со Македонија, за предизвиците со кои се соочува и стратешките цели, вклучувајќи го и членството во НАТО. Можам да кажам дека од господинот Пасквел имаме одлична поддршка. Тој можеме да го вброиме во оние кои што се пријатели на Македонија, кои што и во минатото во многу наврати покажале и застанале зад Македонија. Го брифиравме за најновите информации, за најновите состојби, заеднички споделивме идеи како понатаму да се продолжи, како да се градат и понатаму стратегиите во однос на нашите стратешки интереси. Бил Пасквел, кој е еден од конгресмените со најдолг стаж во Американскиот конгрес, искажал поддршка за македонските интеграции во НАТО, истакнувајќи дека државата заслужува да стане членка што побрзо. The Macedonia belongs in NATO. Macedonia should be in. Small countries should be in. Big countries should be in. And this is a strength against anyone who has ideas to take over any of the smaller countries. I want Macedonia into NATO. I will do everything I can in my capacity to make it happen. Тој, осврнувајќи се на состанокот со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ, посочи дека се работи за продуктивна средба и се надева дека Македонија по изборите ќе се врати на патеките на напредокот и ќе продолжи со економските достигнувања важни за граѓаните. Beautiful meeting. Prime Minister is very open. The people that he brought with him are very open. That's how I looked at Macedonia. That's how I looked at it yesterday. That's how I look at it right now. Во изјавата за медиумите, Груевски се осврна и за целокупната посета на Соединетите Американски Држави. Сите посети до сега беа во еден позитивен дух. Се сретнавме со повеќе конгресмени, сенатори, други политички личности, со кои што споделивме многу информации, дадовме многу детали за работи кои што можеби доволно не ги знаеа, а се со цел да помогнеме во остварувањето на стратешките цели на Република Македонија. Груевски додава и дека на средбите се дискутирало и за политичката состојба во државата, како и за значењето на престојните избори како единствен излез од наметнатата политичка криза.